Спречен обид за изнесување на машините од зона Трико во Виница. Работниците со жив штит го бранеа имотот од кој чекаат да им се исплатат 9 за останати плати. Газата, зорани сточки, е ангажирал камиони за да ги товарат машините и машините ги товарат во камиони и сакат да ги изнесат. Иако е поднесено стечена постапка. Ние тука се собравме и дојде ние тук стечајниот стечајниот управник, не знаеме што ќе ни каже тој, меѓутоа ние се собравме за да не ги изнесат машините. Ние ништо друго не бараме. Бараме да ми бидат исплатени личните доходи. И тоа не е во ред сега машините да собираме тука, ние да чекаме, да стоеме, да не ги изнесат машините. Затворија ги камионите, шофирите си одетеа, стоат камионите, преко ноќ ќе дојдат, ќе ги изнесат. Ние ги стражареме тука, машините да не ги изнесат. Обедот за изнесување на машините доаѓа откако зона Трико замина во стечај. Против некогашните управители се поднесени неколку кривични пријави, а работниците и доверителите чекаат обештетување. Во меѓувреме, еден од управителите, иако не смел, на своја рака ги продал машините на две фирми, а со едната се уште работел и тој самиот. Составиле договор за купопродажба на конфесици машини со фирмата Бретекс, увоз извоз Дојел Велес во износ од 468 денари. Така и во фирмата Дидо Груп Дојел Дјевѓелија во износ од 6.583.156 денари. Спецификација на шивачки машини со составување на фактури за исплата за 90 дена. Иако знаеле дека на не исплатил плати на вработените, свесно извршил отуѓување на овие машини, кои не биле задолжени во заложениот регистар. Според нашите информации, собственикот источи се уште работи со други фирми во Велес. Зона Трико на доверителите им должи околу 1 милион евра, но и покрај судските пресуди и извршните решенија, парите не можат да бидат наплатени. Судската постапка против зона Трико и зона Фейшон Дојел е завршена во корист на работниците, а пресудата е кај извршителот Славе Дончев откочени на извршување, но поради блокирана сметка истата не може да се изврши. Така да. Само на околу 250 работници зона Трико им должи плати за период од февруари до октомври 2016 година. Во овој период, најмалку за 4 месеци, фирмата им исплакила плата од само 1 денар, а плакала придонеси на законски утврдениот личен доход. За сето она што изминатиот период се случуваше во Винички Трико, двајцата управители се со неколку кривични пријави и тоа за измама, предизвикување стечај со несовесно работење, оштетување на доверителите, злоупотреба на службената положба и повреда на правата на работниците. И покрај ова, камионите вчера попладне се паркираа пред фабриката во обид таму да ги изнесат машините кои треба да се дел од стечајната маса.